Градоначалници од источниот регион денеска со Министерството за локална самоуправа потпишаа договор за финансиска поддршка на проекти во висина од 1,2 милиони денари. Тие ќе бидат обезбедени заедно и со чланарината на општините кои требаат на годишно ниво исто така да ги поддржат, значи, регионите. Добиваме убедување дека, уверување дека ќе имаме разбирање за она што е зацртано во Законот за рамномерен регионален развој и дека заеднички ќе настојуваме да тоа што е зацртано да се остварува и понатаму, односно 1% од буџетот на Република Македонија да биде наменет за рамномерен регионален развој. Средствата за рамномерен регионален развој за ИПР за оваа 2016 година се во висина од 21 милион денари. Едниот проект е фактички изградба на локален пат на планината Плачковица до црквата Свети Ѓорги, планинарскиот дом Вратешка, од околу 12 милиони денари, и другиот проект е од 8 милиони денари. Тоа е изградба на паркот на Макфест, односно меѓународниот музички фестивал во Штип. Инаку, во завршна фаза се четири проекти во ИПР: изработка на техничка документација на проекти за развој на езерскиот туризам во Кочани, Берово и Македонска Каменица, регулација на водите во Чешиново, Облешево и Кочанска брана и изработка на сообраќајни проекти за сите 11 општини.